Решенија за Македонија. Социјалдемократски сојуз на Македонија. Знаевме дека развојот и напредокот на секој народ се должи на храбри решенија кои ги менуваат работите, а не на бегање од одговорност и стоење во место. Само нов социјалдемократски сојуз, со многу нови луѓе и ентузијазам, со нова програма и свежи идеи, може да одговори на поставената задача. Ќе ги посетиме сите градови, сите села, сите населени места. Нема тактизирања, нема суети, нема пренемагања. Или си СДСМ, или не си СДСМ. Со СДСМ Македонија секогаш знаеше на што е и која и е иднината. Без разлика за која партија беа, се чувствуваа најсигурни ако кормилото на државата е во рацете на Социјалдемократскиот сојуз. Во Македонија плански и смислено се инсталира систем на антивредности. СДСМ денес е сплотен, обединет, единствен. Минатите избори ги изгубивме на тема економија. Следните избори ќе ги добиеме на тема економија. Мора да се знае за што се трошат народните пари. СДСМ има решенија за економските проблеми на граѓаните. Имаме решенија за Македонија. Не смее повеќе да се гледа во земјоделецот само глас. Ако прашат, субвенции дали ќе има? Да, ќе има. Ќе бидат и поголеми од сегашните, но ќе се делат после стручно. Ќе кажеме решително да за демократизација на Македонија и за враќање на светоста на слободата на граѓаните. Оваа држава не смее и не може да си дозволи тепање на плоштад на невини студенти. Сакаме да имаме повеќе лични слободи и поголеми колективни права. Сакаме да има толеранција кон разликите. Сакаме да имаме добри односи и соработка со сите наши соседи. И конечно, сакаме Македонија да стане рамноправна членка во НАТО и во ЕУ. Успеавме да го вратиме принципот на другарство и солидарност, принципот на консензус за најважната работа за СДСМ, но и за Македонија во овој момент. Како да направиме нов почеток за СДСМ, како да направиме повторно силен СДСМ, како да имаме победнички СДСМ. Решенија за Македонија. Социјалдемократски сојуз на Македонија.